Полициски службеници од одделението за внатрешни работи Кочани привеле три лица за недозволено поседување оружје и за поседување прашкаста материја, а против едно лице водат истрага за насилство. Во четвртокот на 18 мај полициските службеници го лишиле од слобода 45-годишниот РН од Кочани. При претрез во неговиот дом, што бил извршен со судска наредба, биле пронајдени и одземени пиштол црвена застава со калибар 7,65 мм и 50 куршуми со истиот калибар, за кои не поседувал дозвола. При тоа 45-годишното лице било задржано во полициската станица. По целосното документирање на случајот, против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Исто така, во четвртокот на 18 мај, пред угостителски објект на Браната градче, полициски службеници од одделението за внатрешни работи ги лишиле од слобода 19-годишниот ДП од Кочани и неговиот врсник АЦ од Злетово. При извршен преглед кај лицата, кај ДП била пронајдена бела прашкаста материја. Исто така, по документирање на овој случај, ќе биде поднесена соодветна пријава. Во полициската станица во Кочани, 65-годишниот АА од Кочани пријавил дека во четвртокот на 18 мај околу 22 часот и 50 минути на улицата Скопска во Кочани бил нападнат од лицето НЈ од Чешиново. Полицијата направила увид во настанот, а по комплетирање на случајот против НЈ ќе биде поднесен соодветен поднесок.